Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона, секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Добро вечер, добро вечер. Како и секоја вечер со не секоја вечер баш, секој понеделник и среда од 21 до 22. Ноќниот експрес со Столе Наумов и Петрица Рачини. И почна кампањата, па така и ние во духот на кампањата, овие патувања на Ноќниот експрес и посетиме на понудата, што им се нуди на граѓаните за овие избори предвремени, парламентарни. Со нас во студиото две прекрасни политичарки во Скопје и еден другар политичар во студиото во Штип, така ли? Значи ги започнуваме дебатите, циклусот дебати во кампањата која што не започна од понеделникот. Правилата не се така строги како што на пример се во некои други медиуми, како што се наматава. Имаме неформално по 2 минути, по 1 минута, меѓутоа повеќе внимаваме на тоа да има интересна дебата, да има аргументирана дебата и да има што повеќе гости. Мила Царовска, веднаш почнуваме со кратки прашања. Едно кратко прашање за сите на почетокот. Со Мила Царовска започнуваме. Социјалдемократски сојуз велат од пред околу еден месец, може би помалку, и Бихачка си го има својот Диме Спасов. Што се случи со сообраќајката? Изворно да знаем. Сообраќајката беше помалку. Бегаше некој, не бегаше, криеше некој во полиција, билтенот се преправаше или не? Немавме ништо такво. Мислам дека како сите совестни граѓани, јас и застанав, бев удрена на раскрсница во аеродром. А дечко млад возеше многу брзо, беше навистина многу пијан и мене ми е жал заради тоа што тој во уште поголем прекршок влезе му била одземена и возачката и сега полицијата го гони. Јас навистина не сакав да се случи тоа, посебно не со мене, но денешка направија паника, веројатно и самиот тој беше во паника поради тоа што имаше многу причини зошто да не повикаме полиција. Јас бев доследна на тоа, нема проблем. Тука сме се случила несреќата. Дали сме добри, јас и ти, добри сме, се друго е прекршок и можеме да се викнеме полиција како луѓе и да си добиеме записник како што ни треба. Но почна да прават паника на самата улица, да се собираат многу луѓе од негово друштво и се испостави дека после тоа тие се активисти на ВМРО ДПМН. Случајно ние бевме заеднички партиски седнати во едно блиско ресторанче до раскрсната, јас всушност си одев од таа средба и дојде моите партиски другари и така на улицата се почувствува дека има нели две групи на граѓани, со тоа што ние бевме мирни и само внимателно чекавме полицијата и се трудевме да ситуацијата остане во граници на нормалната. Госпоѓа Стоменовска, носител на листа на коалицијата за промени и правда од Демократскиот сојуз во третата изборна единица. Веднаш некој од внатрешноста ќе ви рече што барате вие скопјаните таму во тројка? Зошто не е некој од Штип, од Кочани, од Виница? Тоа е првото кратко прашање. Второто кратко прашање, 10 години колку со ВМРО ДПМН и сега сте против нив. Не чувствувате одговорност дека може и порано требаше да направите нешто? Порано да предупредите или немавте информација, иако не бевте во власт, односно бевте во власта цело време? Добро, дозволете прво да одговорам на првото прашање, зашто Скопјани и што бараат Скопјани во Источна Македонија. Имено јас сум по потекло од Источна Македонија и по мајка и по татко и многу добро го познавам тој крај. Малта не сите лета ги имам поминато во тој крај, така што сметам дека добро го познавам и можам да остварам комуникација, ги познавам проблемите кои што се во тој крај, така да тоа не е никаков проблем. За второто прашање, не, секако 2006-та се направи коалицијата со ВМРО ДПМН, која што настапи како реформска партија и сами знаеме како беше на почетокот. Ние во таа власт, во таа коалиција, партиципиравме со еден пратеник
и еден заменик министер за надворешни работи, говорам за законодавната и извршната власт. Така што вие можете да предпоставите колкаво било влијанието и како ние сме имали информации за се што се случува. Она што особено важно да им се спомена на граѓаните е дека првиот момент кога се објавија основаните сомневања или кога излегоа бомбите, дека лидерот на Демократскиот сојуз Павле Трајанов истапи целиот професионализам, го употреби за доследно откривање на нештата. Тогаш се дистанциравме целосно од политиките на ВМРО ДПМН. Трајче Стојанов, Левица. Слоганот ви беше искра во мракот. Токму така. Се слушаме, нели? Да, да. Трајче Стојанов, има потекло од Куманово, па се нашол или од Липково, која таму, Газибаба, па се нашол на листа, на чело на листа на Левица во втората изборна единица. Да, но затоа еве денеска сум тука. Па да, тоа како што еве и колешката во вашето студио е во погрешна изборна единица, така и јас некако, но не е погрешна, именно според тоа се некакви партиски проценки и анализи, искуство, терени и анкети, некако одлучивме така, првенствено заради колешката, другарката Марија Джонс, која се најде за носител на ова изборна единица, затоа што таа некако ја доживувавме како природно да припаѓа тука, со оглед тоа што е борец за женските права, за хонорарците, беше најактивна во тие протести за хонорарците, ги познава текстилните работнички, низин правата и состојбата во која што нели тие функционираат, така што мислевме дека Марија Джонс е посоодветен избор за изборна единица број 3. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Можете ли да им дадете ветување на сите граѓани дека нема да се случи тоа што го сугерира, да не речем го бара, Меѓународниот монетарен фонд, продолжување на старосната граница за пензионерите, односно за одење во пензија. Странците притискаат, вие доаѓате на власт. Како се справите со тоа? Ви треба аранжман со ММФ. ММФ ви го поставува тоа како главен услов. Стојмировска, Царовска, Стојанов. Па во секој случај за поместување на старосната граница моментално е 62 со 64 години. Има нели закон кој што може да се продолжи доколку некој сака да го продолжи со година дена, со поднесува барање до работодавецот да ја покасно да отиде во пензија, што би рекле. Но има одредени категории кои што мора да се заштита, да се разбереме. Треба да направиме разлика помеѓу административците и они кои што седат во канцеларија, и тие најчесто го продолжуваат тој, го користат тоа право. Меѓутоа, вие имате и работници кои што работат градежни работи и физичка работа, и веќе тука мора да се постави граница. Значи, или тоа ќе се направи разлика помеѓу тие и тие, за да се постигне некој компромис со Меѓународниот монетарен фонд, но таа категорија мора да се заштити. Тие работници и тие категории не може да дочекаат они пензија, со оглед на нивниот работен ангажман и она, и таа енергија и сила што ја трошат едноставно. Значи треба некоја комбинација да се направи. Царовска. Во моментов во фондот за пензиско инвалидско осигурување има 536.000 осигуреници, за нив реално се плаќаат придонеси околу 498.000, за 498.000 граѓани. Пензионери кои што примаат пензија во моментов, бројката е околу 293.000. Ева нешто плюс минус. Тоа ни кажува дека на еден пензионер имаме 1,7 вработен. За да имате одржлив пензиски фонд, зашто тоа е фонд, тоа не е буџет кој што исплаќа цело време, тоа е фонд кој што треба да менаџира со пари, треба да имате еден пензионер и тројца вработени за да тој биде одржлив и да не треба државата од буџетот да прелева 43%, 44% за да може секој месец да се исплати пензија. Значи тој фонд во моментов е неодржлив и вештачки се одржува со инекција секој месец од страна на државата. Треба да се направи реформа и треба политичка партија како Социјалдемократскиот сојуз, која што ќе освои власта, да биде силна и да го направи чекорот на ново поместување на пензискиот систем. Што значи тоа? Дали
ќе одиме со покачување на придонесите. Знаете дека во време кога фондот тонеше, и тоа беше пред 6 години некаде, исто во оваа состојба, беше во оваа кондиција, се намалија придонесите од 21% на 18%. Никаква економска одржливост, никаква економска логика. Така. Имате во Македонија... Логика да беше да се бизнес фактори, да се зголеми бројот на вработени. Да. Бројот на вработени не се зголеми. Бруто платата исто беше идејата дека сега со бруто платата ние ќе имаме поголеми приливи кон фондовите. Исто така не се случи ништо од тоа. Значи не даде економска логика таа мерка. Мора да се зголеми. Да речеме придонесот и треба да се види прогресивно кај кои професии, кај кои плати ние ќе зголемуваме број на платени придонеси. Во Македонија не знам голем број од гласачите и граѓаните кои што слушаат вашата емисија веројатно и не знаат дека сте ограничени на придонес само на 6 просечни плати. Значи вие може да примате 100.000 евра месечна плата. И имаме бизнисмени во Македонија, менеджери кои што имаат 89.000 евра месечна плата. Тој знаете колку плаќа придонес само на 6 просечни плати, а тоа е отприлика 2.500 евра. Богатите плаќаат многу помалку придонес и нашиот фонд осиромашува без притоа да направиме баланс и да речеме фер политика, фер даноси, фер придонес. Стојанов. Пензијскиот фонд е најголема демонстрација на девастацијата на социјалната сфера во оваа држава која се случува 25 години. Тоа е директно демонстрирање на уривање на основниот концепт на кој што почива секоја политичка заедница, а тоа е концептот на солидарност. Значи, тука, ако треба да конкретизирам, мислам дека пристапот и тоа како Левица го имаме во нашата програма, пристапот треба да биде двоен. Прво, да не се лажеме дека ќе се спаси пензијскиот фонд ако не се зголеми бројот на вработени. Значи, какви мерки да преземате, ако не ја подигнете вработеноста да стигне до некој ниво до кое што може, нели, да го полни овој пензијски систем, сите други приказни и лицитации кои што сега се прават во јавноста се само предизборен маркетинг. Тоа е првата мерка која што треба да се инсистира на неа. И втората која што како Левица особено инсистираме е сет на мерки со кои што ќе се зголеми приливот во тој фонд, но со правилна прераспределба на средствата во државата. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Господин Стојанов, колку треба да биде продолжителното отсуство? И треба ли мажите да го користат поактивно и понесрамежливо? Стојанов, уште еднаш истиот круг намерно заради прашањето, царовска по Стојменовска. Па, ние имаме предвидено зголемување од 9 на 12 месеци, но видите што е многу симптоматично со тоа, наезда на капиталот, убаво забележавте. Тоа прашање не се зборува и кога се зборува за правата на жената, вообичаено се зборува од перспектива на капиталот, именно жената има право да работи, има право да стапува на функции, има право. Никој не зборува за правото на жената како мајка. И знаете, многу ова капиталистичко ултра обкружување и изгледа многу природно да го доите детето на бината во собраниската сала наместо да барате двегодишно породилно отсуство или да барате и мажот да биде покрај сопругата додека тоа дете расте во првите 9 месеци. Така што прашањето многу комплексно во таа смисла и мислам дека левичарската идеологија има многу поголемо разбирање за ова прашање од било која друга. Обществото такво како што ние на нашите деца, нели, нашето поколение е издржувано од баби и дедовци. Значи, тоа покажува само дека немаме системско решение за овие проблеми. Именно конкретно Значи, пензионерите се нашите градинки. Именно, значи, и тоа е, како да кажем, целосна импровизација при која го одзимате и социјалниот момент на детето и социјалниот живот на пензионерите. Знаете, тоа ги човек пензионер као да нема друга работа освен да чува деца. Тоа покажува дека ние немаме системски решенија и во таа смисла вие можете во било кој град, во било која средина, во било која заедница да погледнете дека имате една градинка на илјадници деца. Вие денеска не се запазени стандардите кои што денеска се пропишани со закон, а кои што се веќе високи. Значи во една група во градинките. Зошто тоа се побивате со стоте колку градинки на Груевски? А каде се? А каде се градинките на Груевски? Каде е болницата во Штип? Да бидете поекспедитивни. Царовска па Стојменовска. Затоа што имаме уште два блока, а време немаме кој знае колку.
Породилно од 9 месеци е сосема доволно. Во Европа породилното е 4 месеци. Но после тоа имате право на родителско отсутство, мајка, татко, кој сака може да го земе и може да се пролучи. Важно е дека вие по породилното отсутство имате права кои што во Македонија не ви се гарантирани. Тоа дека се враќате на истото работно место, дека не ве спуштат 3 нивоа надоле. А и се напушта многу брзо. Така, дека имате можност да го доите детето во текот на работното време, дека имате право на флексибилно работно време, дека имате право на скратено работно време, а притоа работодавачот не сме да ви го ускратува правото. Пишува во законите тоа? Не. Затоа ви велам, тие работи во Македонија не достигат. Не достигаат градинки. Груевски вети 40 градинки во 2013-та, ни една нова не направи. Реконструираше стари објекти. Сега 140 нови, денар во буџетот нема за тие 140 нови. Па тие сами од себе не може да се изградат. Сите пари кои што му се предвидени до 2018 година, му се за тековни трошоци на градинките. Градинки реално ни требаат. Еве јас ќе споредам само фасадата на владата чини колку што 203 градинки би чинеле. Ние ако сакаме можеме да ги направиме градинките, не дали сакаме, ние мораме, ако сакаме да ги имаме жените на пазар на труд. Стојановска. Истото прашање, па да, убаво споменавте породилното отсутство, зошто само жените? Или како што кажа, правото жената да биде мајка. Тоа е стереотипноста се уште, мислам, ова е Балкан. И тешко се излегува од некој стереотипно размислување. Можноста постои за мажите и се надевам дека се повеќе ќе ја користат. Тоа е во поглед на правилната делба на улогите во семејството како партнерски однос помеѓу мажот и жената, бидејќи како што има жената право да биде мајка, така и мажот има право да биде татко и мислам дека тука нема разлики. Заедно учествуваат во одгледувањето на детето, тоа дете има двајца родители во секој случај. Во поглед на градинките точно е, често пати се споменува, мислам барам граѓаните се жалат колку време чекаат детето да го запишат во градинка, дека се на листа на чекање, па разни проблеми околу тоа во средината каде што живеат. Градинки се потребни и сега малце иронично да говориме за зголемување на наталитет кога нема градинки, а сето тоа па и со наталитетот и она поместување на возрастната граница за младите да се одлучат да создадат семејство е многу, многу врзана со економските состојби во државата, со невработеноста, со неможноста да се обезбеди дом, така да тоа се веќе тоа бара поширока слика и врзани решенија. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Најнапред сакам да ги прашам гостите ваши дали ги следеа средбите, односно парламентарните седмици во минатиот период и како ги оценуваа жените кои што се во парламентот. Дали нивното мислење за нивните разговори беа родово сензитивни, дали дадоа некаков коментар или отпор на брзо донесените закони секогаш кога се однесуваа на жените. И тука веднаш би ги споменала законот за абортус, законот за трето и четврто дете, дали за платите или непријавувањата во конфекцијските работнички, конфекциите, односно за конфекцијските работнички во кожарската индустрија, дали разговараа и дали придонесоа нешто во националниот буџет за родово сензитивниот однос кон жените жртви на семено насилство. Дали се одвоија средства за тоа? Дали разговараат колку засолништа имаме? Дали слушна и разговара и на нашите обраќања до нив за конвенцијата на Советот на Европа и брзата ратификација, бидејќи во целото наше обкружување само ние и подалеку дури и до Турција, само нашата земја ја нема ратификувано конвенцијата на Советот на Европа за родово базираното насилство и семејното насилство. Дали разговара и дали забележа кога се донесе законот за семејно насилство без во текстот кога се правеше без учество на женските организации кои што исклучително работат на тој проблем. За мене се тие прашања
кон вашите гости вечерава, дали тие размислуваат како тие понатаму или во идниот парламент би се однесувале? Што тие всушност би направиле? Еве, само на овие конкретни прашања, иначе има многу други за кои што би сакала да ги прашам. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Савка Тодоровска беше тоа. Многу прашања. После нема потреба ние да поставуваме петрит прашања. Значи, можете да почнете кратко на секоја тие прашања. Мислам дека горе-долу по реакциите сватив, не знам, Стојанов, не можам да го гледам тука, сватив дека сте во ТЕК. Царовска поле. Благодарам на Савка за прашањата. Јас сум граѓански активист и 10 години сум во граѓански сектор. А со Савка многу добро се знаеме и во суштина ги бранев сите штетни закони кои што ја нарушуваа родовата равноправност или ја рушеа базата за развој на подобра родова еднаквост или равноправност во Македонија. Зборував директно против законот за абортус и сметам дека во граѓански активисти го спречивме полошиот дел, а тоа беше партнерот да потпише за вас дали ќе абортирате или не, баш. А тоа што Мухиш вие на листа, тоа е израз на демократија, така? Да. Дозволам. Зошто ви помагам се? Наследството, законот за наследство без прва, која што го спореше во парламентот и кога мој колешки пратенички од мојата политичка опција и од други центар позиционирани партии го бранеа законот за наследство, семено наследство, јас велев жената не вие во центарот на заштита и овој закон не смее да оди како таков. Тој закон помина и жал ми е што не го спречивме, но бев прва која што се спротивстани на него. Трето дете тврдам дека не дава ефекти и се гледа по бројот на родени, живородени деца во Македонија дека не ни дава ефекти и стојам позади тоа дека ние со трето дете само правиме жените да ни остават да ни останат дома, ако ви им давате додаток од 8000 денари за да родат трето дете, тие не ги стимулирате да одат на пазар на труд, напротив останува дома и тоа го смета за некоја си под минимална плата која што примаат во текот на своето живење. Председаја, поздравам исто и јас, госпоѓата Савка. Инаку, ако вака ги поставиме работите, значи родовата рамноправност е тесно поврзана со демократијата и оно што се вели демократско владење. Ви имате 50% каде што учесници жени ви се учесници во обштеството и не може ако нема рамноправна застапеност во процесот на носење одлуки да говориме за демократија или за владење на народот во буквална смисла на сите чинители на обштеството. Имено за она што прво го спомена за парламентарните седници во минатиот период, често пати се вели вика джабе жена ќе влезе во политика ако почне да размислува како машко. Значи родот е обштествена конструкција за она кои се обврски на мажите и жените. Полот е нешто, полот е биолошка димензија и тоа е тоа што не одредува физички како изгледаме и личиме. За постигање на родова рамноправност одамна е почната борбата, говориме 2002 со носење на 30% жени учеснички во законодавната власт, па во советите. Па значи тоа беше една борба која што не владениот сектор и со тогашните парламентарни парламентарки да ги речам успеа да избуткат, бидејќи мислам дека ни ова немаше да биде. Тешка е борбата за учеството на жени во политиката. Ние имаме жалосно мал број жени на истурени позиција, да речеме во парламентот е решено, да речеме во советите е решено, жени градоначалнички колку има сега во министерството, односно во извршната власт. Јас сум поприлично вака отворен кон тие женски прашања, не сум посакал да бидам женско, но сум отворен кон проблемите. Јас не мислам дека мажот по нешто е посилниот пол, напротив, мислам дека тоа е жената по многу аспекти, но да навлегуваме сега во тие антрополошко-филозофски дискусии. Мислам дека состојбата во поднос на ова прашање никош не била полоша во Македонија и ние се доведавме во ситуација да нешто со мака и малта не со крв спечалено ни са повоена Македонија во рамките на Југославија, можете да се сетите колку се инсистираше токму од аспектот на таа родова еднаквост и права на жена. Ние се доведавме во ситуација да регресираме и во однос на тој период. Но мора да се гледа на проблемот многу пошироко во цевкупниот демократски амбиент во кој што живееме. Знаете, просто се навикнавме да јас се сеќавам, ако не се лажам, дури и беше
на некој митинг, на некоја средба после објавувањето на така наречените бомби, бившиот ни премиер изнесе на фраза од типот некој си тамо женски права, додека зад него беа наредени неговите, неговите жени. Значи, кога вие имате таков менталитет мора да продуцира една таква политика. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Тоа е вистината за вечерашната емисија и се тоа што го слушавте и што го гледавте во изминатите 1 час и 35 минути. Мене пак ми остана дилемата, сите се согласувате, не се нападнавте, многу сте културни, премногу го збунивте. Слушателот гласаш, крече за кула да гласа. Сите сме ни опозиционни да кажете, партии. Трајче Стојанов не чини, Царовска не чини, Царовска треба да кажеш. Сите сме ни заедно во насока на решење нови режим. Ако ги подарите гласовите, имаште мал сукобјевица, али... Пристоје. Со обица, мара работа. Бидете живи и здрави, како и сите други политичари. Пријатно до понеделник. Нашата љубов веќе умира. Ми рече ода ми не ме барај. Нас што беше сега ставам крај. И сега се ме боли, душава силно моли. Како без тебе јас сам да живе. Сейш, а кај мене те нема, со секој лак.
Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажевска, директор на проектот Весна Кубовска, водители Столен Алмов, Петрица Рачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Гогов, Кирјан Донов, аудиомиксер Зоран Листовски, електроинженер и организатор Методи Михайлов, промоција и маркетинг Снежана Мицеска, промо он ер, оф ер и дистрибуција на содржини Виктор Гаврилов, социјални медиуми Зоран Маджовски и Вања Мицеска, продукција Радио Канал 77, Радиовизија, ноември 2016.